Над една милиарда денари ке тежи буџетот на Штипската општина за наредната година. Оценете како развоен. 37% се намените за капитални проекти или 469 милиони денари. Со овие средства, Штип ке добие неколку монтажни катни гаражи, затворен пазар, нов мост на река Отиња, унапредување на сообраќајната инфраструктура, преку изградба на нови сообраќајници и реконструкција на веќе постоечките. Во буџетот од 2023 година е планирано и набавка на нови современи автобуси за организирање за прв пат на јавен градски превоз. Опозицијата со забелешка. Проектите на кои што посебен акцент и стави градоначалникот за следната година, а кои што со предлог буџетот со три цифри не можеме да ги видиме, да ни кажете дека во кој дел да ги бараме? Одговорот стигна од надлежните служби, кои го изготвија буџетот. Програмата ГА изградба на објекти на ставка 482 други градежни објекти е предвидено да се потроши 38 милиони денари. Од советничката говорница се слушна и низа предлози што би биле во редот на капитални проекти, како на пример изградба на така наречена регионална спортска сала. За Јорданов предлогот е прифатлив, доколку финансиската подршка ја даде централната власт. Станува збор за проект кој што е со поголеми финансиски средства потребни за да се реализира, така да како опција е добра за разгледување, еве ќе искомуницираме оваа можност. По непон час дебатирање, со 13 за и 9 воздржени, буџетот од страна на советниците беше усвоен.